Масовно ќе се пополнуваат штипските училишта со наставници, распишани се над 100 огласи за основните и средните училишта. Се параат библиотекари, но и наставници по физичко-природни науки и историја. Огласите во најголем дел се распишани неделава и денес беше последниот ден за пријавување. Најмногу огласи, дури 33, се во основното училиште Ванчо Прке во Штип. Штипскиот градоначалник Иван Јорданов вели знае за огласите, но дозвола за нивно распишување дала предходната локална власт. Јас овде практично нема можност да реагирам, ниту пак да влијам на овој процес. Единствено што можам да порачам е да ги охрабрам сите наши сограѓани кои што ги исполнуваат условите за овие огласи да аплицираат согласно потребите на образовните институции, односно на училиштата на територија на Општина Штип. Од училиштата јавно не коментираат, но велат дека нема ништо необично, бидејќи станува збор за наставници и други вработени, кои се вработени на определено и на кои им истекуваат договорите. Мандатите на директорите во Штипските училишта завршуваат на почетокот од календарската или крајот на оваа учебна година, но затоа Штипскиот совет веќе ги смени членовите на управните одбори во сите училишта.